Колега Хачиевски за стадионот зборува се, така? Ова е програма за претходните 3 години. Програмите, односно за наредните 2015, 16, 17. 2015 за стадион предвидовте 31 милион денара. Ништо не направите, нула реализација. За 2016 предвидовте 75 милиони денари, во буџетот првичниот плановте 40 милиони денари, со ребалансот да му кажете на битолската јавност дека за стадионот ги намалувате парите на 10 милиони денари. 12 години ветувате стадионот. Зборувате за Широка. Фамозната улица Широка. Еве, предлог програмата за уредување на градежно земјиште 2015. Широка. Предвидено. Предлог програмата 2016. Широка. Предвидено. 12 години да предвидувате Широка ќе направите, па ќе направите на 12 години 250 милиони евра потрошите. После она појавување на градоначалникот Супермен, бидејќи сака да биде супериорен, кога излезе и рече ќе направиме Широка. Ме најден Ловчев, знаете што ми рече? Владењето на ВМРО наликува на Загар Ловчевски, кој што 12 години го носи на лов и ништо не фаќа. По 12 години ќе фати некој зајачи и би успешен, не е успешен. Како и вие што не сте успешни. 12 години само ќе направиме. И нешто ќе направите, нека уличка и направите. Првичниот буџет ви кажавме дека не ви е реален и така излегва, не е реално проектиран и сега ви кажувам дека не е реално проектиран ниту ребалансот на буџетот. А како резултат на вашите предвидувања, Битола е овде каде што е. Никаде. Зошто велам дека не е реален? Ако ги погледнеме ставките во буџетот на општина Битола за реализацијата нивна квартал втор од овој буџет, ќе видиме дека има ставки на приходната страна кои што се со реализација 30%. Некои само ќе набројам. Ставка 713 111, 713 113, 717 111, 717 115 така натаму. Сите овие ставки, значи голем број на ставки заклучно со вториот квартал на општина Битола се реализирани со максимум 30 до 30 некој процент. И како ќе ги реализираме на крајот на годината? Значи затоа велам дека овој буџет е далеко од ребаланс на буџетот, далеко ќе биде неговата реализација од предвидената и повторно Битола начело со ВМРО-ДПМНЕ и вашиот Милен Италевски ќе назадува. Во овој ребаланс, да бидам искрен, очекував дека вие советниците од ВМРО-ДПМНЕ ќе соберите сили и ќе му кажете на Талевски и на оние што ја водат општината, вклучувајќи ве и вас, советниците, дека во ставката 718-127, она ставка што се однесува за Б интегрирана еколошка дозвола, ќе предвидите повеќе пари како резултат на каменоломот кој што ја загадува Битола и дека тој што го работи каменоломот конечно ќе добие Б интегрирана еколошка дозвола. Вие од ВМРО-ДПМНЕ, почитувани присутни, и понатаму и со овој ребаланс признавате дека на некој ќе му дозволите да работи без Б интегрирана еколошка дозвола и да го загадува и онака загадениот воздух во Битола, како што на тој истиот му дозволивте да ги краде битолчани преку партизите. Како резултат на тоа што велам дека нема да го реализирате приходната страна, исто така и расходната страна на тоа последица ќе види и Битола ќе остане повторно неразубавена по 12 години владење на ВМРО-ДПМНЕ. По програма ЈДМ реконструкција на Владимир Назор. Секоја година предвидувате по 400.000 денари и со ребалансите на буџетите како и со овој ребаланс, тие пари тргате на страна. И повторно влезот на Битола од страната на Прилеп ќе остане како на дивиот запад, ќе остане како на оние најнеразвиените афрички држави и повторно влезот во Битола сообраќајот се одвива од страната на Прилеп далеко од секој сообраќајно правило и далеко од секоја норма.
Се намалува подпрограмата, средствата во подпрограмата ЈГ за изградба на систем за водоснабдување во Арана 1 и 2. Се намалуваат средствата во подпрограмата Ј и за изградба на атмосферска и фекална канализација Арана 4 1 и 2. Ги намалувате средствата за основно и средно образование. И тоа не ме чуди. Вие од ВМРО не сакате образовани луѓе. Вие од ВМРО не сакате послушници. Сакате полтрони и вазали и луѓе кои што по налог на ВМРО ќе спроведуваат сомнителни тендери, луѓе кои што ќе се чувствуваат потоа супериорно и се за интерес на личен и партиски. Тоа го правите вие. Ке се вратам повторно на приходите. Предвидовте кредит од 100, повеќе од 109 милиони, 109, 118, 168 милиони денари, значи повеќе од 109 милиони денари. И со овој кредит се планираше меѓу другото во касарната да се направи водовод и канализација, нешто зашто луѓето кои што градат таму и луѓето кои што купиле станови таму си ги платиле комуналите. А за возврат не добиваат ни водовод ни канализација, бидејќи парите кои што се собраа од комуналите за во касарната заминаа во непознат правец. Овој кредит за среќа на битолчани е строго наменски и не е на сметката на битол. И со овој кредит се плаќаат само оние позиции кои што се изработени во касарната. Зошто велам за среќа? Затоа што, како што направивте пепел со парите на битолчани во изминатите 12 години, вие од ВМРО предводени со Талевски, исто да ќе го направевте и со кредитот доколку тој легнеше на сметката на општина Битол. Сега, тие 109 милиони денари почитувани присутни и почитувана јавност, почитувани битолчани, не можам да му се обратам на представниците на ВМРО да помане советниците, бидејќи тие имаат росеви очила и гледаат дека се е во ред. Овој кредит од 109 милиони денари го ребалансирате на 20 милиони денари. Значи пари има, средства има, проекти нема. Сега се поставува прашањето: дали ВМРО како власт е неспособна и некадарна да ги спроведе проектите кои што ги ветува, или пак, бидејќи овие пари и овие средства се строго наменски и строго контролирани, и бидејќи некој нема личен и партиски интерес од провизии, заради тоа патат битолчани и овие пари не се искористуваат во касарната. Благодарам. Благодарам, Олга Лозанова.